Гори планината Готен во Берово, се шири голем пожар, тешки услови за гасење. Огнената линија е широка и неконтролирана, а пожарот се шири со голема брзина. Командирот на територијалната противпожарна единица Берово, Димитар Гошевски, изјави дека сите расположливи сили се на терен за да го изгаснат пожарот, но ветерот и тешкиот терен го отежнуваат гасењето. Од армијата, приватна фирма Ѓузепром, исто со механизација и работна сила се излезени на терен. Моментално добив информации дека воздухопловите се пуштени. Огнената линија е голема. И зафатен е многу простор. Дали правите некаков круг што може да го спречи тоа? Дали се орат од страната или тоа е стриктно во шумата? Значи, се работи за најмногу кај што е ризично. Во близина на пламените јазици има викендици, пчеларници, стари колиби, рече командирот Гошевски. Истакна дека тие се во опасност. Значи, има викендици кои што се од околу, пчеларници, има стари колиби, напуштени, меѓутоа не живеат луѓе, меѓутоа луѓето си ги одржуваат. И тие се во опасност, не се многу далеку од огнената линија, така да и местно население од Берово, од Струмичко, излезено е. Тоа е тоа. Се бориме, колку можеме се бориме, па уште неколку дена сигурно ќе трае, пошто е тешко достапен терен. Мислам дека сега баш сакавме да пуштиме дрон, меѓутоа е чад голема, чадот доаѓа дури до Берово, се осеќа. Инаку пожарот е точно на тромеѓето помеѓу општина Берово, општина Василево и општина Радовиш, а истиот е навлезен во наведените општини. Командирот Димитар Гошевски е дециден дека пожарот ќе биде изгаснат, но поради непристапниот терен и ветерот ќе бидат потребни уште неколку дена.